Денеска на наше задоволство и на задоволство на Обштина Карловац и на граѓаните, амбасадорот на Европската унија господин Лаш Богар ни е гостин на град Карловац и на Обштина Карловац. Разговаравме на повеќе теми и за она што Европската унија заедно со амбасадорот има сработено во минатиот период, како грандови донации за подобро утро на нашите граѓани. Исто така разговаравме и за нашите проекти кои што ги имаме, како нов градоначалник, како нова гарнитура, визија за Карловац. Нормално ги споделивме со нивните гледања како Европска унија што може да се помага во делот на Општина Карловац и проекти кои што можеме заеднички во едно време да ги направиме за нашите граѓани на град Карловац. Господин Жбогра, денеска сте во Карловац на средба со градоначалникот, бевте на средба во Средното општинско земјоделско шумарско училиште со актерите, со уметниците. Кој е вашиот впечаток од посетата на Карловац? It's my first time officially in Карловац. Овој е првпат што дојам официјално во општина Карловац. Сум бил порано во општина Карловац, меѓутоа ова ми е првпат да ја посетам општината, како и да имам состанок со градоначалникот на Карловац. Навистина морам да признам дека многу сум среќен и задоволен со оваа посета денеска. Имавме можност да имаме многу добра дискусија заедно со градоначалникот на Карловац. Исто така ми беше многу мило да слушнам дури пред да дојдам на овој состанок. Многу пофални зборови за плановите на самиот градоначалник за развој на вашата општина и исто така од самите граѓани слушнав охрабрување, позитивни размислување во врска со неговата работа, меѓутоа исто така за довербата кој што граѓаните го имаат во новото лидерство на вашата општина, како и нови надежи за развојот на општината. Исто така, другата страна, заедно со градоначалникот денеска имаме можност да слушнеме за неговите планови, кои што тој ни ги презентираше, се расправа во врска со економскиот развој на вашата општина и заред другите проблеми со кои што се соочува општината Карловац, како што е проблемот со загадувањето и другите проблеми со кои што се соочуваат граѓаните на оваа општина. Исто така, навистина едно охрабрување дојде од страна на градоначалникот, од тоа што ние го слушнаме од него и од неговата екипа, дека секогаш и му приоѓаат на секој проблем со анализирање на ситуација и се разбира, подготвуваат планови како да се соочуваат или да го решат тој проблем. Се разбира дека ние како Европска унија сме присутни во вашата општина преку реализација на многу проекти. Денеска јас имав можност да посетам неколку проекти. Имаше како дел на тие проекти се исто така изградба на неколку патишта во општина Карловац. Исто така сме инвестирале и други фондови во изградба на бизнис центарот во вашата општина. Се разбира секогаш кога се има вистинското водство или лидерство во една општина, секогаш не прави пострекни и се разбира да бидеме поприсутни со други проекти, со реализација на тие проекти и во иднина. И исто така, значи, за реализација на овие проекти и ни дава храброст за да можеме да ја поддржиме општината во незиниот понатамошен развој. Како признание, како благодарност за сите проекти, за сите работа која што имаме направена тука во општината, се разбира, градоначалникот е нов градоначалник, меѓутоа јас исто така поприлично сум нов амбасадор на Европската унија во вашата земја. Значи, ова благоданица би сакал да ми ја представам како признание за сите досегашни проекти, меѓутоа и за другите идни проекти кои што би се реализирале во вашата општина. Карловац е меѓу ретките во Македонија кои што функционираат со градоначалник од ВМРО-ДПМНЕ и Совет од Социјалдемократскиот сојуз. Како гледате на оваа соработка? Дали ве запозна градоначалникот и присутните советници за работењето на Советот? Исто така, од другата страна, јас како што разправ, навистина постои многу добра соработка на ниво на вашата општина со самиот факт што градоначалникот денеска ги, значи, на овој состанок ги донесе представниците на другите политички партии кои што се представени во општинскиот совет, представник од политичката партија СДСМ и представници од другите политички партии представени во општинскиот совет, и тоа зборува само по себе дека постои многу добра соработка на ниво на општинскиот совет. Впрочем, тоа и го потврдија сите они на самиот состанок. Мислам дека многу добро секогаш да се види таква соработка која што функционира посебно на локално ниво, затоа што луѓето или различните партии се обединуваат околу реализација на проекти кои што се за добробита на самите граѓани на таа општина, и мислам дека токму овој пример треба да се види и во другите општини. Јас се надевам дека ваков пример на добра соработка би сакале да видиме и на национално ниво, посебно кога се работи за национални стратешки
прашања, каде што соработката помеѓу двете најголеми политички партии би била повеќе од неопходна?